Десетици жители од неколку села во Тетовско побарале помош на инфективното одделение во Тетово. Се жалеле на стомачен вирус со повраќање, диареја, болки во стомакот. Најголем дел се од Брвеница. Првично главна причина за труењето се претпоставува дека е водата за пиење. Од комуналното претпријатие велат дека деновиве имале некој поголем дефект на водоводниот систем, па веројатно тоа е причината. Ние имавме квар, прилично голем, тоа е квар хаварија, да речеме, тоа е пумпа една која кошта, да не именуваме паре, не е битно. И ние три-четири дена се бориме со тоа за граѓаните или жителите од Брвеница да има вода. Најнискиот дел на селово ке што е, да мируе во тие два дена, три, додека немаја вода, па да е тоа топла вода и не знам што да не настанало тоа. Брвенчани велат дека слушнале за масовното труење, па од претпазливост вода за пиење купуваат. Беше дефект и га реновираа, го нудеа. Сега дали од таа вода нашава или од фалишкава, не знаеме. Фалишката иде од Шара, одозгора. А на што се жалеле луѓево, што? Стомачен вирус, стомачен нешто се жалеле. Тоа. Ја не га користим за пиење водата, купуем. Од комшиите слушнав, има повеќе деца отидени на преглед, им рекле од инфективно, друго ништо не знам. Од водата, претпоставувате, велат? Рекоа од водата комшиите. Бројот на лица кои се жалат на стомачен вирус не се знае точно колкав е, оти некои побарале помош во приватни клиники или се лечеле дома. Потешки случаи на инфективното нема примени. Сите биле прегледани и со терапија пуштени на домашно лекување. Од Центарот за јавно здравје апелираат водата да не се користи за пиење, додека не се добијат резултатите од анализите. Инаку стомачни вируси предизвикани од вода деновиве се забележани и во други населени места, не само во Тетовско, туку и во Гостиварско.